И јас не сакам, еве и си се слушам, ама тоа е кога снимаме толку многу емисии. Важно е дека имаме музика и тоа многу ми се допаѓа. Ова е Марија Груевска, девојката која што, па можам да кажам, слободно им покажа како се пее, како се изгледа и како се настапува на едно огромно шоу како што е Звездите на Гран. И го освои 600-то место и веќе има 9-годишен договор. Е, па поголем успех од тоа има ли? Дај ваму еден. Нема. Усвари, има како нема. Има, може и повеќе. Ама ова е одличен успех. Како се добра ли? Одлично, фала ти на поканата. Чест ми и задоволство бидам во твојата емисија и да бидам твој гости. А те слушавме на англиски, на српски, денеска малку на шпанско. Знаеш колку добро ти стои тоа. Мора да продолжиш во тој пазон. Може да сум била во претходниот живот кубанка или шпанка. Веруваш во тоа? Па верувам, зашто не? Сварно? Штом толку ми лежи, значи мора нешто да има. Не, мора да има, мора да има. Не си сама. Не сам, ама не си да. Ни со дечко ти. Така е, сега сум суверенникот. Така е, Синиша Стајановски, добро ми дојде ти. Добро те, најдов, како си? Фала ти. Повели? Чест и задоволство ни е што не покани да гостуваме во твојата емисија, да сите гледачи. Како реагираш ти кога Марија пее? Како ја гледаш како перформер, како вереница, како најдобра другарка? Па, онака малце стегнато ми е која ја гледам, онака како пее да не негде утнеме нешто или, али претежно секогаш. Повеќе трема од мене. Да, да. Сварно секогаш. Да. И јас сум тремарош, али она која пее, така да. Ама кога Марија пее, Синиша има трема. Па да. А дали кога Синиша вежба, Марија ја мрзи да вежба? Па прилично, да. Ја мрзи тоа многу. Од неодамна сте верени, нели? По тазе, веројатно. Очекувано, неочекувано, ја изненади, очекуваше? Неочекувано. Не, па нека каже тоа таа. Неочекувано. Дури не реков ни да на прва, затоа што бе во шок. Снимавме спот, мислам спотот за Горем Сва, кој нели, го, воедно и го промовираме. Последното снимање на спотот во Хотел Буши, благодарност голема која веќе ги спомнувам, се случи тоа. Клекна и ме запроси од нигде никаде, значи воопште не очекував пак ќе речам да беше нова година, роден ден или нешто такво. Пак може да после 3 години врска ќе очекуваш, али таму воопште. Имаше трема, бидејќи кажа дека си тремаџија, тоа е еден од многу важните настани. Во тој момент? Да. Па да ти кажам право, да. А знаеш како на момент ќе се изгубам, знаеш, снимаме, ама кога ќе ми текнеше што треба да направам, си викам леле. А кај го чулеше прстенот? Во сценаристот ми беше прстенот и он го стави во една фиока во која требаше на момент да
мислам тоа таа фиока со целиот шкаф да се премести, Марија отиде и вика чекај, чекај, вика ја, јас ќе ја премам. Да. Викам да ти помогнам греот се сам. Не, не, и за малце ќе го видиш. За малце ќе го најдеш сам. Ме влечеше нешто. Да, ќе го најдеш буквално сама за малце, ама успешно. Немаше еден, три имаше. Тоа е интересно. Три прстени. Три прстени. Да си одберам сама, да не случајно. Стварно. Чекај сега, три со исти дизајн, различни големи. Да, да, да. И различни дизајни се. Големината беше иста, беше различен дизајнот. Сега сепак е модерно време и ајде да си одбере како нешто поинтересно. Да, си викаш нешто. Ако првиот него бенди да. Си ми каже не, некој некој ќе запали сигурно си мика. Да. Сигурно да да речи би. Не знам дали ова е првото запросување со три прстени, ама ова првпат јас го слушам. Им препорачувам на сите така да ги запросуваат своите девојки, сигурно ќе кажат да. Ставе ти една алка гратис некива за секој случај. Браво. Предпоставам дека сте среќни и дека знаете дека сте еден за друг, со оглед на тоа што ете и за три години не е ни преголем, ама не е па ни мал период кога си со некој заедно. Кога веќе тргнавме од тие моменти, како се запознавте? На Инстаграм. Како на Инстаграм? Ти пиша Синиша? Не. Ти му пиша? Не му пишав, не го видов дека бил во некој спот и мислев дека тој е пејач. Претходно јас го имав на Инстаграм и го избришав. Не знам од каква причина, може да си бришав пријатели, го избришав. Викам срамота Марија, колега ти е како колеги со никаква намера, знаеш, викам ќе го фоловнам уште еднаш пак заради тоа што сепак сме можда колеги и испадна да не сме колеги, да сме еден за друг сродни души. И ти кога го додаде, тој те заследи? Тој имал девојка. Стварно на тој период. Па да. Притажно цел. Да, цел мој период, да речам, од младоста сум го поминал со девојка и тој период имав девојка, ама ете, така испадна спонтано и се случи тоа што се случи. Кој прв пиша? Кој? Гледаш дека да? Цело време го издаваш? Тој е. Добро, ете, ја ќе... Да, јас пишав, по ствари, ама некој ме натера за да пишам и така. Аха, аха, добро. Важно е дека сте тука, дека еден со друг си кликнавте. И оно што многу ми се допаѓа, се надоврзувате во професијата, без разлика што Синиша, ти се занимаваш со фитнес генерално. Да. Нели? Тоа е твојата преокупација години наназад. Ти годи кога одите на настапи, на снимање на емисии, поддршка си на Марија, ја сликаш, па таа те слика, да, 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 учествуваш како дел од нели луѓето кои што се појавуваат во спотот, иако незиниот спот не ти е прво кој што ти се појавуваш како модел. Да. Се пронаоѓаш во оваа професија? Па се пронаоѓам и се може да кажам се адаптирам према тоа што го правиме. И се вложувам максимум. Да, да. Едноставно го правиме тоа со љубов, да дојдеме до некоја фаза на успех и така. Пробувам да бидам поддршка, значи во секој поглед. Така, тоа е многу важно. Дури денеска директно од Белград до Патуновти, доаѓате на снимање само тука. Само што стигна. Еден туш и во емисија. Е, па добро. Еден туш многу значи. Да. Како три дена да си спијал. Буквално. Замина во Белград, се појави на шоуто, им покажа стварно како треба некој да пее, ама успати како да изгледа и да се однесува на сцена. Односно, нели во X фактор што вика да го имаш оној X фактор или таа звезда. Тешко ли беше во наплив на толку многу луѓе, на неколку земји реално, на крај Марија да стигне 600-то место во финале и да има 9 годишен договор за таа продукција? Па види, со оглед на тоа што јас мислам дека ќе бидам еден круг и ќе испаднам, бидејќи преферирам друг стил на пеење од тој што се преферирал досега таму. И направивме нешто што, јас и целиот мој тим, направивме нешто што досега не било видено на таа сцена. И поради тоа немав некои очекувања. Меѓутоа, ете се испостави дека со многу работа, многу труд и со посебност и уникатност се стигнува и до финале и до целта која сакаш. Се спремаше посебно за тие настапи? Нормално. Да? Нормално. Со вежбање, со цел тим работеше на матрица, на музика, на мојот вокал, на изгледот, на стил, на стајлингот, на сценариото, што ќе се случува, буквално за се си имаше посебен професионалец во тоа што го правеше. А стварно ли таа сцена бара толку многу труд? Стварно ли е во позадина сето она што се прикажува на телевизија? Па секоја сцена бара многу труд.
Сега, колку ќе дадеме ние страните уметници, тоа е знак прашалник. Меѓутоа, секоја сцена, најмалата сцена во некој кафич, бара труд. Mm-hmm. Барем според мене. А, на настапите и Синиша знам дека го имаше во позадина. А, за тремата веќе не прашувам. Дали секоја се согласуваше со изборот на песни кој што го правеше Марија? Па да, у глобала сите заедно се збиравме и пробувавме која песна најдобро ќе лежи и која е најпогодна за тој круг кој што следи. Така да се служува секако, да. А те бива за пеење? Се пробал нешто цакво? Па, знам и ја некад да земам микрофон да пеам. Имате ли? Имате ли? Му викам да. Зашто почнеш да вежбаш. И како што вежбаш? Фитнес да почнеш да вежбаш и пеење. И те што ти вика, па ајде и ти почнеш да вежбаш фитнес. Ќе се договориме некако. Јас фитнес, тој пеење. Да, тој ќе ме учи фитнес. Тоа не би било лоша комбинација. Види, кога веќе се појавува во спотови, веќе го има и во твојот спот, зашто и некој рефренче да нема. Така е. Може, ќе изненадиме, изгледа нешто видиме. Може да се пробуваш. Добра ти идејата. Тоа е таа Западна Македонија, тие таленти од Западна Македонија. Кичево Битола, во кој град повеќе деве се пронаоѓате? Често сте на релација или? За пронаоѓање во никој од двата. Мислам, ги сакаме многу, али Скопје е центарот на овој бизнис, на шоу бизнисот во Македонија, а и ни е поблиску до Белград, поблиску ми е аеродромот за додам во Хамбург, така да Скопје ни е моментално град во кој највеќе ние се пронаоѓаме како и многу други млади кои што се пронаоѓаат во Скопје. Так. За градење на кариера. Здравје понатаму. Ќе видиме. Може да и ќе се вратиме назад за постојано, затоа што Битола и Кичево се многу убави градови за живење, меѓутоа кога си малку повозрасен и кога веќе имаш так. Нешто остварено, а за градење кариера сметам и мислам заедно сметаме дека Скопје градот и центарот на тие збиднувања. Често си на релација на Хамбург, ако добро сватив, нели? И сето тоа е поради потребите за снимањата. Тоа значи дека сите оние песни кои што отсега ќе ги правите, ќе ги снимате исклучиво таму? Токму така. Јас соработувам со Зоран Груевски, тој е во едно и мој чичко. Тој е продуцент таму, има свое студио. Работи со реновирани музичари, како што работеше и за песнава која извадов на Горим Сва. Можам да ги споменам како Јорк Сандер, гитарист кој свирил со Елтон Джон, свири со Удо Линденберг. Значи, тие се стварно реномирани музичари. Пол Кајзер на тапани, Али Бусе на бас. Јенс Дрезен го снимаше мастерингот и перкусиите во Skyline Studio. Знам дека многу од музичарите го знаат тоа, морам да го спомнам исто така. Тоа студио за мастеринг. Дарко Аврамовски е наш македонец, морам и него да го пофалам и да му се заблагодарам. Тој ги снимаше Тарабуката. Димитар Настевски исто е од Прилеп, наш музичар, преталентиран, свираше кларинет. Меѓутоа, поголемиот дел од снимањата и снимање на инструменти, музичари се случуваат во Хамбург, токму кај Зоран Груевски. И сите песни понатаму кои ќе ги снимам, Здравје Боже, ќе бидат таму снимани. Супер, да ја слушнеме Горим Сва, мислам да го видиме и видеото, да ве видиме и двајцата и ќе се вратиме со коментари нас. Ова беше така малце интересно видео, нешто многу поразлично од она што до сега сме така го видели. Малце не хорор филм, со дел еротика низ него секако. Па, може да изгледа така. Комплицирано ми изгледа видеото. Тешко ли беше за снимање? Па, многу детали, тоа може многу да ви каже само оној кој го снимаше и кој го монтираше. Тешко него. Благодарност тешко него, да. Благодарност голема до Дарио Јанковиќ, Генерал Филм Студио. Тој го снимаше целиот спот со филмска камера и со хрома. Тоа, мислам дека го има единствено тој кај нас, на нашите простори. И одлично го направи, како што видовте сами, јас сум презадоволна, професионално, препрофесионално. Морам да кажам за сценографијата, дека се погрижи Зоран Николовски. Целата сценографија е негова. Исто така, делот кој е како во шума, тоа е снимано на макета. Макетата исто така ја правеше Зоран Николовски. И е снимана со професионални мали камерчиња со кои се снима хорор филм, кај тие некои големи куки, страшни и слично, кои не се нели во реалниот свет. Исто така беше направена макета и за нашиот спот. И е така снимана последната сцена.
Имаме првата сцена, филмската фактички сцена, каде што сум брачарка или гледачка, е снимена во Народниот театар во Битола. Благодарност голема и до нив. И последната сцена каде што сме заедно со Синише со малку поеротски сцени е снимена во хотел Буши во претседателскиот апартман. Уште еднаш благодарности до хотел Буши. Морам да кажам дека сценариото е на мојот татко, како и сите настапи досега од Звездите на Гранд што беа негови. Тварно. Да, и ова беше како еден финален производ. Тоа што све досега сме работеле како еве еден заклучок, еден крај. Значи, вие целосно фамилиарно се вклучувате во се што прави. Да, баш така. Некако го дуајле. Така се погодијете. А како ви беше пред камера кога требаше на некој начин да имате интимен однос, емоции? Ви беше чудно што тоа го правите додека се снима? Или ви беше па и природно, само плюс камера? Природно, мислам. Ништо, ние не правевме ништо посебно и страшно. Да. И, ништо не правевме различно од што правиме во нормално. Така, што се вика. Затоа реков да, само плюс камера. Само плюс луѓето што беа околу нас. Малце тоа беше чудно, да, ама немавме некаков проблем. После кратко време се навикнуваме. Да, да, да. После 5 нормално. Минути. Да. А верувате во гатачи, гатачки, некои на моменти? Јас не верувам искрено. Верувам тоа... само во Бог. Да. Само во Бог еден единствени. Во тие гледачки, врачарки и слично не верувам. И ги тоа ние имавме овде една поинаква приказ на спотот е сниман како да не е во ова време, него години уназад. Као што ни беше главната цел на Звездите на Гранд, јас ја представував жената во секое поле, односно жената како дама, принцеза, танчерка, калугерка и што год не друго, змија, ева. Буквално во жената во секој поглед луда, како може да ја гледаат отстрани, како ја гледале во годините уназад. И секогаш била едно место поназад од мажот, била напаѓана, била огрдувана со зборови, па испалувана. Токму тоа беше и нашата цел во спотов, дека јас сум една вештерка, која се заљубува во некој принц, завршува со тој принц, дознаваат дека е нели тоа недозволено за една жена да биде вештерка и да биде со некаков си принц, и на крајот ја спалуваат жива заради тоа што го направила. И тоа е еден крај на она сета приказна која ја кажувавме уназад многу настави во Звездите на Гранд. Так. Многу ме интересира, бидејќи беше едно од најекстравагантните таму, тоа може словно да го кажеме. Како реагираше нашиот народ? Кои беа коментарите кои што беа зад нивните размислувања? Дали Марија го прави тоа само за да биде видена? Или ја гледа она уметничка и креативна страна? Па имаше секако вид на коментари. Имаше коментари од типот на тоа дека не сум верник, дека не верувам, дека ѓаволот стои позади мене. Имаше коментари, да. Имаше коментари од типот на тоа дека сум прав уметник, дека горди се на тоа што има таков представник од Македонија. Значи, буквално секаков тип на коментари имаше и сите ми се мене добро дојдени и ми значат за тоа што тоа може да ме натера само да бидам уште подобро и уште подобро и повеќе да работам. А Синиша кога чита коментари како реагира, ме интересира. Дали се нервира и тој некогаш? Више сум навикнат и на негативни и на позитивни коментари, така да ништо не ми се случува буквално кога читам, најнормално ми е тоа. Нормално секој има свое мислење и може да си каже што мисли за тоа што сме го направиле, така да баш ми е најнормално тоа. Од друга страна, ние самите работевме на тоа да створиме некаква си контраверзност, затоа што народот сака нешто контраверзно да гледа. Се што е нормално и обично, му е секојдневно и не го интересира многу. Кога створиш контраверзност, така да тогаш го добиваш вниманието на публиката. Да бидеш посебен така, во нешто, односно, бидеме посебни, да. Различни и не представуваме ништо што не е така. Баш во нашата приказна стално е тоа што се случува во реалниот живот и кога сме веќе кај муабето, сакам да најавам уште една нова песна за која имаме веќе и демо снимка и веќе готово сценарио и ќе биде многу по-контраверзно од овој сега, така да. Стварно. Очекувајте нешто. Има уште еден филм, може да има да биде хорор, ама... Не, ќе биде многу по-контраверзно. Стварно. Да. А кога планирате тоа да се снима? Демото е веќе снимено. Моја чичко од Германија треба да пристигне за два дена тука. Да видиме, точно да дефинираме текст,
нели да се одреди строфа, рефрен, каде да биде, што да биде точно све. Так. За во месец март веќе да одам во Хамбург и да ја снимам истата и да се вратам за да го реализираме нели спотот. Во меѓувреме правевме исто така, морам да кажам, песна за конкурс за Евровизија, меѓутоа не ја примија таму и најверојатно ќе извадиме и таа, така да очекувајте уште една македонска песна. Браво. Е, сега кога зборуваме за македонски песни и така натаму, 9 годишен договор е некој што го доби со продукцијата во Србија, што значи тоа? Дали 9 години Марија ќе биде под нивна закрила, тие ќе се грижат за твојата кариера, за настап и за тие ствари, односно кои се нивните, кои се твоите обврски? Така е, 9 години имам договор со Гранд подпишано. Тие се задолжени за маркетингот, мој и нивни воено, затоа што сепак тоа оди на нивни канал, нивна телевизија. За мене беше најбитно тоа, маркетингот, бидејќи сама не можам да покријам онака како што тие би ми покриле. Моја е само да работам музика, да правам песни и да им ги испраќам. Така да имаме нешто заедничко и затоа и го подпишав тој договор. Така, како е во тој свет таму? Предпоставам, многу луѓе, некој хаос креативен и ваков и таков. Има ли таму љубомора меѓу пеачите, меѓу партнерите? Па сигурно има, како и во секаде што има. Меѓутоа, јас досега не сум наишла на нешто такво. Фала му на Бога, досега ништо такво ми се нема случано. Да, хаос е, трачеви полно, новинари многу, сосема поразлично и од кај нас. Друг свет, можам да кажам, друг свет. Сосема друг свет, која се работи за шоу бизнисот. А Синиш, како го доживуваш тој момент? Или некако сакаш ти такви работи? Па да. Се осеќам лагодно, да кажам, можам слободно. Како на свој терен. Да, како на свој терен, да. Моментално сега, како што одиме, можам да кажам, често, на кај Белград се осеќаме како да сме дома, буквално. Пошто да, сите не знаат више, пречекани сме буквално. Круг на пријатели имаме, да. Места каде што можеме да излеземе, веќе да. Каде што, како што кажа, не знаат. И баш е како дома, како во Скопје, кога доаѓаме, исто така. Тоа е супер. Да, супер, одлично. Да. Мене искрено многу ми годи. Предпоставувам и него, затоа што не се пожелувам. Како менувате средина, менувате колку и да сте различен менталитет, луѓе размислување и сето тоа, на крај е уживање, мислам, работа и уживање. По секој случај. Кога е со љубов, све е со уживање. Баш. Што е да правиш? Знаеш, некојаш вака да те фати некој љубоморен момент, дека Марија сепак е толку многу достапна од една страна на јавноста и треба да биде достапна и дека може многу пораки да добива и така натамо? Па не сум баш нешто љубоморен, се нормално. Зависи во кој момент, али глобално не сум љубоморен. И затоа сме, можам да кажам, сме стигнале до таму кај што сме стигнале со сите мои доприноси и дозволи што ништо не би смета што и да се случува. Реално во овој бизнис, да не би било така и да нема целосна доверба, не би ни биле заедно до сега. Затоа што да функционира. Сигурно не. Мислам и обратно. Двете страни се битни кога се работи за довербата, бидејќи, пак ќе речам, овој бизнис си сака, доколку мислиш да имаш некаков партнер со тебе, да. Дека мораш да имаш целосна доверба. Планирате свадба? Па прво кариера, после свадба. Така? Мислам прво кариера. Имаме некои планови од типот на неколку песни, видео спотови, затоа сме двајцата задолжени, затоа што и тој повторно ќе биде сигурно во тие спотови. Добро го плаќаш? Па да. Те плаќа? Задоволен си? Јас сум задоволен. Да. Колку? Немај да се пожалиш. Одлично. Се живее, да. Се има. Се живее, да. Има се, може се, да. Се врви добро, што би рекле во Битола. Така да здравје Боже, да. И тоа ќе биде сигурно, кога веќе се случи за просување. Прво треба веритба, нели? И на крај сватба, али ќе видиме. Можда... Како и да е, да ви биде убаво и да тоа си бидете подкрепе едни на други. Ние сме постојано заедно живееме, заедно све правиме заедно, така да дали ќе направиме свадба сега или после, или не знам, другата година, не ни менува ништо. Абсолютно. Мислам, не ни менува. Секако сме заедно, секако сегде одиме заедно и све правиме заедно, така да... Може ќе се случи успат некада, кај знаеме. Нормално шо. Дички, благодарам многу, ни помина времето многу брзо. Ти благодариме тебе што не поканиме. Ужива во разговорот, идете само напред, не може да се љубоморел ако го земат и за некој спотовите на колешките од Србија. И да се гледаме за убави работи. Секако. Фала ти. Фала ви вас. Сега се гледаме за ден-два, знаете, до тогаш чувајте се. Чао.